Добар ден. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Христос се роди, навистина се роди. Православните христијани денес го слават големиот христијански празник Божик. Божикни честитки од Иванов и Димитриев до православните граѓани на Република Македонија. Општинската организација на СДСМ од Охрид исто така им го честита Божик на граѓаните. Незаборавна Бадникова вечер приреди Тамаро. Охриѓани ја блокираа улицата 15-ти корпус. Расте бројот на заболени од грип во Охрид и Струга. Во дневников избор на вести од светот и спортот, започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Христос се роди, навистина се роди. Православните верници го слават Божик. Расте бројот на заболени од грип. Лекарите предупредуваат граѓаните да останат во своите домови. 5 убиени во напад на аеродром во Флорида. Христос се роди, навистина се роди, за многу години. Празнично издание на дневникот на регионалната телевизија УДВА. Православните христијани во Македонија денеска го слават Рождеството Христово Божик. Во сите храмови на Македонската православна црква изутринава се одржуваат Божикни литургии. Православните христијани во Македонија денеска го слават Рожденството Христово Божик. Во сите храмови во Македонската православна црква изутринава се одржуваат Божикни литургии. Возлюбени празнољупци, денес се исполнети очекувањата на народите, се исполни копнежот на пророците и патриарсите, се исполни надежта на праведниците, затоа дојде денот на спасението. Денес се роди Творецот на Вселената, се роди Пресуштесениот, дојде Миротворецот. Ово е ден во кој со Бога се сретнавме, денот во кој со Бога се видовме и во кој Бога го примивме. Денес, безпочетниот влезе во времето и го поврза со вечноста. Во човечкиот живот засветли светлина и дојде сонцето на вечната правда. Се заврши големото и преславно чудо, за кое ангелите на небеста ликуваат, а луѓето на земјата се радуваат. Зошто се помирија небото и земјата, затоа сите народи да запееме слава на Бога во висините, а на земјата мир и меѓу луѓето добра волја. Му се молиме на новородениот Богомладенец. По оваа година дима повеќе мир наместо недоразбирања, дима повеќе љубов наместо омраза, повеќе слога и единство, отколку неслога и поделба меѓу нашиот народ, за да можеме достоинствено и со радост да живееме и напредуваме како народ, како држава и како црква. Амин. Божикна честитка упати председателот Ѓорѓе Иванов до сите православни граѓани на Република Македонија, посакувајќи им радост, среќа и здравје. Сакам да им честитам овој голем празник на сите граѓани на Република Македонија кои го слават празникот на Христовото раѓање Божик и да им посакам многу здравје, многу радост, многу среќа. Посакувам сето она што го имаме овие денови, сета радост, сета добрина и убавина да не следи во текот на целата година. Посакувам да ја споделуваме радоста и да се чувствуваме добри и да го славиме животот. И техничкиот премиер Емил Димитриев упати честитка по повод големиот христијански празник Божик. Христос се роди, среќен Божик за сите православни христијани кои го празнуваат овој пресветот празник од нашата историја. Нека Исусовото дело кое што го празнуваме деновиве биде пример и поука за сите нас, дека со разум, со позитивна енергија и мисла се надминуваат и неголемите предизвици. Така и ние денеска живееме во едно исклучително турбулентно време на обществен и политички план. Меѓутоа се надевам дека кај сите фактори и сите чинители ќе надладее разумот, ќе надладеат пораките кои што денови ги слушаме од храмовите на нашата Македонска православна црква и дека Република Македонија, македонскиот народ, оваа година ќе живеат многу порелаксирано во една попозитивна атмосфера спореден од годината која што ја напуштивме. Како се прославува Божик во светот? Во дневников ќе ви известиме какви се традициите во останатите држави во светот.
Бандик и Божик се празници кои минуваат во знакот на семејството. Вкусната храна и долгите разговори исполнети со надеж за подобра и попросперитетна година која не очекува. Бандиковите и Божикните вечери варираат од земја до земја и најчесто ја рефлектираат културата на народите. Главното празнично јадење во Исланд се случува за Божик со традиционална храна, вклучувајќи димено јагнешко, леп со ливчиња и пафин. Десертот е вообичаен и е благ и зачинет оризов пудинг. Ден пред Божик се јаде ферментирана риба, скат и варени компири. Во овај период Австралија е прилично топла, а многу австралици уживаат во вечера со печена мисирка проследена со Божикен пудинг и пита со мелено месо. Многу често австралијанците за празниците прават скара или пикник надвор. Во Португалија може би звучи чудно, но португалците не сакаат ништо друго за Божик освен заедно да уживаат во солен баклар сервиран со зеленчук и варени компири. И мисирка не изостанува. Боло Рей е познат португалски десерт полн со ореви и кандирано овошје. Шпанија, главното божично јадење во Шпанија, се одржува на 24 декември. Бадник, аменито варира од регион во регион. Турон и полеврен се главни десерти. Германија уште една земја посветена на десертите. Германија е позната по колачите со ѓумбир, зачинети бисквити, марципан и лепче полно ореви и овошје. Главно јадење вообичаено е печена гуска или свинско и црвена зелка. Египет, христијаните во Египет вообичаено слават на Божик, а главно јадење е фата, леп ориз, месо и лук. Италија, затоа што италијанците постат за Божик, наместо црвено месо се одлучуваат за риба. Главното јадење вклучува паста, миланско лепче, а за десерт панетон или орландон роро. Лепчиња направени од јајца, овошје и путер. Франција, празничната храна вообичаено се служи на 24 декември, откако семејството се враќа од Божик на миса. Менито варира, но вообичаено се јаде гуска, лосос и остриги. Во САД постои голема разлика помеѓу американското и британското божикно мени. Вообичаено се јаде мисирка, а во руралните средини она што можат да си го овозможат. Мексико. Мексиканците јадат риба и многу зеленчук и овошје. Тамалес, муњелос се популарни десерти. Полска. Во Полска фамилиите ја поминуваат Божикната ноќ со 12 различни јадења, кои ги символизираат 12 апостоли. Во менито главно се вклучени пржен краб и супа од цвекло. На Божикната трпеза често има сено како подсетник дека Исус е роден во штала. Скандинавија. Во скандинавските земји вообичаено се служи ладна трпеза, полна со ладно месо, салати и сирење, се пие варено вино, вообичаено сервирано со ореви или бисквити. Перуанското божикно мени вообичаено се служи на Божик и е главно фокусирано на мисирка, заедно со домашен сос од јаболка, иако е лето, се пие топло чоколадо. СДСМ Охрид на сите православни верници им го честита големиот христијански празник раѓањето Христово Божик и им посакува празничните денови да ги поминат во добро здравје, радост и среќа. Во секој наш дом нека се вгнезди Божја љубов и милосрдие, инспирирани од Исусовото раѓање да го славиме и да му се радуваме на животот. Истовремено во срцата на сите нека се вселат мирот и спокојството, почитта и разбирањето. Во духот на празникот, секој нека даде љубов, помош и поддршка на своите ближни. Нека е честит празникот и за многу години. Христос се роди. Стои во честитката што е упати Центарот за комуникација на Обштинската организација на СДСМ од Охрид. По повод празникот Свети Стефан во недела 8 јануари во истоименуваниот манастир ќе има празнична вечерна богослужба со почеток во 16 часот. На 9 јануари понеделник во 8 часот ќе се одржи утрена литургија, информираат од манастирот Свети Стефан. Во ИБ фитнес центарот вчера се одржа традиционалната бадникова вечер што ја организираа Тамаро маркетите, а на која присуствуваа голем број граѓани. Улицата 15-ти корпус буквално беше блокирана заради огромниот интерес на охриѓани да учествуваат на оваа забава. Големата Тамаро забава што се одржа во ИБ фитнес центарот понуди песни за најмладите, необична кореографија на танцовата група Соната, магионичарски трикови и уште многу други точки кои ја задржаа публиката во добро расположение. Посетеноста и атмосферата што се направија ги надминаа нашите очекувања. Снегот што падна во Охрид дополнително ја разубави празничната атмосфера. Навистина беше студено, но тоа не ги спречи нашите лојални купувачи и пријатели да дојдат и заедно со нас да бидат дел од овој голем настан, велат во Тамаро. Оваа традиција, наречена Бадникова вечер со Тамаро, трае веќе 10 години, почнувајќи со делење на пакетчина само за вработените од Тамаро.
Во 2013 година во Тамаро маркетот кај Братство се организираа бадникови огнови каде што компанијата Тамаро подели 350 пакетчина за најмилите од нашите лојални купувачи, пријатели и соработници. Во 2014 година се доделија 450 пакетчина во Тамаро маркетот Седмица. Во 2015 година се доделија 1500 пакетчина во оваа сала. Во Тамаро маркетите вела дека одговорноста кон своите вработени прераснува во голема акција која е насочена кон целиот град, а особено кон младите генерации кои најмногу се радуваат на новогодишните и божикните празници. Токму поради синокешната бадникова вечер што ја организира Тамаро, улицата 15-ти корпус беше преплавена од автомобили на граѓаните кои сакаа да бидат дел од големиот спектакуларен настан на Тамаро. Инаку, Тамаро маркетите во декември ја организираа и акцијата Сладок декември, во која потрошувачите добиваа вредни награди, а несрекниот доби чоколадо тешко 95 килограми. Бројот на заболени од грип во Охрид и Струга се зголемува. Лекарите предупредуваат граѓаните да останат во текот на овие празнични денови во своите домови и да ги избегнат екстремно ниските температури. Од ден во ден се зголемува бројот на заболени од грип и на територијата на општина Охрид. Зголемен обем на работа имаат не само матичните лекари и болничките одделенија, туку и службата за итна медицинска помош. Ако во 51-та недела беа евидентирани 99 заболени од сезонски грип, во 52-та недела бројот на новозаболени се искачи на 259. Во дежурната служба имаме зголемен број на прегледи, значи кои што се резултат на грипот, односно и други вирози, како што и секаде во сите други служби во Република Македонија, така и кај нас е зголемен број на пациентот. Нормално дека овој период на настинки, на грип, нормално и за очекување што е зголемен и број на пациентите. Како што информира доктор Симјановски, како и во останатите служби за итна медицинска помош во државава, така и во Охридската служба, пристигнале препораки за делување во овие денови, кога има најава за поларен стот. Ние веќе добивме од Министерство за здравство и насоки за делување и мерки на предпазливост во однос на овие поларни температури кои што следуваат во наредниве неколку дена. Пред се зајакнување на екипите, зајакнување на персоналот, обезбедена е доволно соодветна адекватна терапија и медицински потрошен материјал. Препораките се доколку температурите стварно бидат онаки како што се најавуваат од значи метеоролозите, да не се излегува надвор без потреба доколку не се има некоја особена потреба, да внимаваат како се движат, затоа што и тоа е плюс ризик за падови, па за фрактури и други повреди кои што може да ги снајде. Во секој случај, неколку дена и без тоа се празници, да се поминат во домашни услови и без потреба да не се напушта домот. И во Струга се зголемува бројот на болни од грип. Таму засега се регистрирани 112 случаи и како што велат од епидемиолошкото одделение, евидентирани се многу повеќе пациенти заболени од сезонски грип во споредба со истиот период минатата година. Во дневникот на О2 следува временската прогноза.
Почитувани на регионалната телевизија У2, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на У2 телевизија ви посакува пријатно празнично попладне.